Дојдов да дадам поддршка за мојата татковина Република Македонија. Ова што и се случува на Македонија, не да е срам, туку голема жал. За жал што дојдовме во ваква ситуација. Како не се срамат од сонцето што ги грее, од воздухот што го дишат. На сила и со сила да ја рушат нашата и нивна татковина. Која е вашата порака? Мојата порака: под хитно оставка на владата, предвремени парламентарни избори, заради тоа што јавно се кажа дека тој господинот Заев се што кажа, се излажа. Нема човек што не знае дека е така, но луѓето не знаат што да прават. Сите во душата има јад. Зашто му се случува ова што на сон не му доаѓало. Каква двојазичност, не можеме да бидеме ние уникат на светот, нигде во светот ова го нема. Една мала миролюбива земја во која живеат повеќе етнички заедници, сите ги ужива максималните права. Во целиот свет олку права заедниците нема колку што во Македонија. Што треба уште сега да се делиме, цепиме, да се мразиме? И албанската етничка заедница, мислам, треба да свати и разбери. Луѓето албанци се чесни луѓе. Сакаат да живеат, да си творат, да создаваат. Само нивните врхушки создаваат сплетки кои што го, како да ви кажам, до крајна неизвесност го става овој народ, да не може сон да го вати. Нека остане во секое срце на Македонците, нема делење, нема двојазичност, нема бинационална држава. Најлошото нешто што никаде во светот, ни една земја, и јас сум прошетал по светот, се знае дека Македонија е на Македонците и за народностите што живеат тука, а не тие етнички заедници бинационална ќе ја прават. И во Франција има многу различни јазици, само сите зборуваат француски, во Германија бев, се зборува германски, во Македонија македонски. Вистински ми е криво сега зашто бев бранител, за вака ли бев бранител јас? Втора работа. Прашувам, лично нив ги прашувам овие што кренаа рака, што ја донесоа двојазичноста. Прво ги прашувам нив, тие дали има фамилија? Дали има фамилија? Дали има тие роднини? И кога го донесоа тој законот, како се чувствува кога си појдоа дома, дома кога си отидоа, како се чувствува да му кажат и на нивните внуци, на нивните таму најблиските, дека ние донесоме штетен закон? Се страмат или не се страмат?